Македонија малце вака од дистанца, значи се далечиш вака, на пример, у Шведска ќе се оддалечиш малце. Кога ќе погледнеш вака од Шведска Македонија, викаш: „Пичку матер, у која вукојебина живееме.“ Пази што се дешава. Пази што се дешава. Отвараш вести у Шведска и отвараш вести у Македонија. У исти ден. И викаш да видиме што се дешава денеска у Шведска, што се дешава денеска у Македонија. Правиме паралела. Исти ден, иста, како се вика тоа, иста тема. Пример. Прво, автомобилизам и сообраќај. У Шведска, вест на денот. Вика вака. У Шведска, вика, искача нов производ на пазарот, кола на батерии, Тесла, Месла, не знам што, ќе шиба 200 на сат и ќе иде на батерија, значи еколошки здраво. Супер. Тоа е у Шведска. Кај нас истата тема на Тајм МК, сообраќај. Значи у Шведска Тесла, кола на батерии, 200 на сат. Кај нас истата тема, сообраќај, вика вака: коњ се онесвести у Маџари. Сообраќајот блокиран. Пази сега, у светот. Отвараш у светот, еве, не мора да е Шведска, у светот и кај нас, у светот, вика вака. У светот, вика, пуштен у Кина, пуштиле најголем автопат у светот, некои 1500 километри автопат, нема ни планини, ни ридови, ни реки, ни езер, ни Петре мост, ни шест чаки, ништо нема, само право возиш, браче. Од Кина до бесечината. Само право, илјаду и нешто километри автопат. Кај нас, истиот ден, чочек на смоквица. Истиот ден! Викам, што баксузи сме у пичку материн. И сега, најјакото е религија, односно црна хроника. Што се дешава? Во светот, религија, таму не може да биде религија и црна хроника заедно, може да биде само религија. Пази у светот што се дешава. У светот, вика вака: денес реставрирана гробницата на Христос после 700 години. Супер. Одлично. Истиот ден кај нас, во иста тема, Штипјанец силувал поп. Сообраќајот блокиран. И уште оваа од таа од, ја пробувам да го замислам Штипјанецот, не разбирам, ај ти у Штип стварно има таму, знаеш. Ама си викам, пичку, не пробувам да го замислам Штипјанецот го чекал попот. Не пробувам да ја замислам ситуацијата, значи седиш ти као глуп, седи некој, пази тоа у јули се дешава, тоа грее сонце. И чека овој скриен тука. И го чека. Поп, од недела. Грее сонце, 12 сат, 3 сат, 4, го чека, 4 сата, тука више папсал си. И искача овој, попот, у мантијата. Искача. И овој Штипјанецот: „Дека си бе, попе? У, тоа црната мантија, попе.“ И уште оваа од таа од СВР Штип таму, тој, не знам, жена со фризура плава, многу јака. Многу јака, костур ја удрила. И вика, и пази, таа мртва сериозна, вака чита. Вака чита. Денеска е извршена облюба врз свештеното лице, тоа и тоа, во джип Ку седмица, во сопственост на свештеното лице. Добро да му е во мајката. Знаеме дека джип вози човек. Не мора сите да знае. И сега кога ќе ги видиш овие вести, у светот и кај нас, викаш: „Пичку матер, што баксус ќе бев у мајка.“ Ама не, види, јас сум баксус пред да се родам. Ќе речеш некој: „Абе, се родил у Македонија, баксус.“ Не, има такви што се родили у Македонија и се баксус. Јас сум баксус пред да се родам. Зашто? Татко ми многу сакал да има керка. Еве ја керката. Поголем баксус не може да бидеш, он сакал керка, еве ја. Катастрофа. И сега има една анегдота, тука има и повозрасна генерација, вие